Почитувани гледачи, добра вечер. Среда е 19 часот и 15 минути. Добре дојдовте во најновото издание на Трета порта, интернет политички магазин, кој на едно место ви ги сумира најинтересните случувања од изминатата недела. И во оваа емисија големо внимание ќе посветиме на изборот на специјална обвинителка и на реакциите на незиното интервју на Катица Јанева, дадено токму за 24 вести. Реакции има околу незините изјави, околу суштината на она што го зборува Јанева, но и на незиниот изглед. Тоа привлече доста внимание на интернет. Исто така во емисијата ќе видиме и доста други актуелни политички, граѓански и општествени теми. Почнуваме со Сашо Ордановски со негова колумна напишана повод изборот на специјална обвинителка. Колумната на Ордановски насловена "Чин трети конституирано специјалното обвинителство", и тука Ордановски зборува за чекорите кои се предвидени со протоколот од Пржино за решавање на политичката криза. Катица е Поаро, а странците Агата Кристи. Клучните оцени за обвинителката Катица Јанева веќе се дадоа. Во некои забелешки се претера, но во држава долго гладна за правда и на претерување треба да се гледа со разбирање, бидејќи тие повеќе отсликуваат трескавичната желба овој проект да успее, одошто дека се знак на предвремена и дефинитивна недоверба кон самата обвинителка. Што би се рекло, превентивно подобро да се претера со предпазливоста, одошто да се залетаме со комплетна недоверба на теренот на кој досега, како општество и правосуден систем, никогаш не сме газале. Убавината на обвинителската работа на специјалната обвинителка е во тоа што клучните елементи од процесот на конституирање на обвиненијата се гору-долу познати. Материјалните докази се многобројни и стојат на располагање. Ги бришеле снимките од преслушувањата во МВР. Тоа ќе им биде 34-то тешко кривично дело за кое ќе одговараат. Сведоци се многобројни и најголем дел од нив, Груевски, веќе се изјасни дека не се плаши од соочување со Јанева, ќе се стават на располагање. Осомничените се тука и технички нема каде да побегнат. Да повторам, Груевски веќе се изјасни дека е на располагање, а и мотивите се јасни и транспарентни, најчесто изговорени со сопствени зборови на самите телефонски снимки. Тоа го пишува Сашо Ордановски, а професорката Мирјана Најчевска исто така пишува за изборот на обвинителката, но Најчевска вели дека е сомничава во однос на тоа што ќе го работи Катица Јанева и тоа цело време од самиот почеток го искажува. Повторно професорката пишува во таа насока. Ние можеме да ги дадеме сите возможни шанси на специјалната обвинителка. Меѓутоа, врз основа на моето долгогодишно искуство и врз основа на моето знаење, јас мислам дека граѓаните на Македонија немаат шанса со неа, ни минимална. И еве еден коментар. Немојте така, професорки, ја демотивираме од старт специјалната обвинителка. Наместо со криминалци, да се расправа со нас, треба да не тумачи, да почекаме малце, има време за предвидување. И одговара Најчевска: кога некој мене ме критикува, тоа само ме мотивира, а јас немам намера ни самата себе, ниту пак другите да ги улулкувам во празни надежди. Немаме време за губење, а оваа е ставена само за тоа. Ете, тоа е ставот на професорката Најчевска. А во однос на интервјуто на обвинителката Катица Јанева, која се појави на 24 вести, имаше и доста реакции во однос на незината гардероба. Некои од коментарите се во таа насока дека таа гардероба не е соодветна за функцијата на обвинителката. Ќе видиме еден таков коментар, овој пат на Facebook на Мирјана Григорова, која вели: облеката како одвлекувач на внимание, облека како коска околу која ќе се глодаат кучињата, облека како зацкривач на трагите, а ние косомови ја голтаме јадницата што ќе ни ја фрлат. Ете да толку сме наивни и предвидливи. Впрочем, јас госпоѓата специјална обвинителка не можев да ја замислам во поинаков аутфит после се што видов и прочитав кај неа. Тоа го пишува Мирјана Григорова, зборува и за Фейсбукот на обвинителката, а поранешната уредничка на телевизијата Телма исто така пишува на Фейсбук за
обликувањето на Јанева, но и за тоа што таа го зборува. Емилија Лазаревска вели: туку што го изгледав интервјуто со специјалната обвинителка Јанева и пријатно се изненадив од тоа што го кажува за тимот, роковите, предметите, начинот на постапување. Јас ја сметам за обичен и нормален семеен човек. И да, може не знае да се облече и безпрекорно да се изрази, но јас имам предвид дека интервјуто е монтирано. Не знам како звучи целото и дека ова е прво појавување во јавност. Она што ме интересира е како ќе се справи со огромната одговорност што има на плеки. Другото е забава за народ. Тоа го пишува Емилија Лазаревска, а Стефан Влахов Мицов, аналитичар, колумнист, публицист, сега пишува дека и самиот избор на специјална обвинителка е продолжение на договорот од Пржино, кој Стефан Влахов Мицов го споредува со рамковниот договор и вели дека и договорот од Пржино е штетен за Македонија. Колумната е објавена на порталот Нетпрес и Стефан Влахов Мицов вели дека специјалната обвинителка треба да ги испита амбасадорите на Соединетите Американски држави и на Велика Британија. А неговото образложение е следното. Значи се работи за една голема колумна. Затоа што Основниот суд Скопје 1 веќе ги отфрли доказите од прислушуваните материјали како неосновани и незаконски, мора да се оди уште подалеку и официјално да се разоткријат вистинските организатори на прислушувањето. Веќе и малите деца во Македонија знаат дека тие организатори се амбасадите на Соединетите Американски држави и Велика Британија. Истите тие кои беа вмешани во терористичкиот напад во Куманово, каде беа убиени американци и англичани од базата Бонстил во Косово. Но тоа е вистината која македонските политичари, обвинители и новинари со мали исклучоци не смеа да ја кажат. Затоа го прифатија ненормалниот извештај на Прибе и глупостите на Худ. Затоа странците не туркаат кон катастрофа. Тоа го пишува Стефан Влахов Мицов и порачува дека обвинителката треба да ги испита страните амбасади кои според него го организирале прислушувањето. А секогаш интересниот Бранко Тричковски сега пишува исто така за специјалната обвинителка, тој неколку пати пишува на таа тема и овој пат остар, сатиричен и за некој навредлив, овој пат не е, но во негов препознатлив стил. Бранко Тричковски вели: заедничка обвинителка, заеднички затвореници. Ако специјалната обвинителка е избрана како заеднички кандидат на ВМРО, ДПМН и на СДСМ, логично е да се предпостави дека и оргованите на македонските просперитети имаат и заеднички кандидати за затвор. По кафеаните и коњопоите веќе се вртат имињата на Миле, Никола, Сашо, Бети, Зоки, Гоца и други заеднички именители, со тоа што во СДСМ го задржале правото да уфрлат и некој фаворит од своите редови. Убавина. Тоа го пишува Тричковски, а Бранко Геровски во своја колумна сега зборува за еден дел од оние шпекулации, наводи и анализи кои излегуваат во јавноста, тоа е дека специјалниот обвинител е избран директно од странците и дека Европската комисија дури се правдала за тие наводи. Геровски е инаку еден од оние новинари кои на специјалната обвинителка и порача дека треба да го изгаси својот Facebook профил, бидејќи таков функционер каков што е она нема потреба од Facebook. Сега Геровски вели: Мис Кейти избрана од странците, чувај Боже. Значи насловот е ироничен. Како еден од изворите на шпекулациите дека Јанева е кадровско решение на странците, сакам да ја изразам својата шокираност од потребата на Европската комисија да реагира и да демонтира нешто што на сите ни е јасно како бел ден. Имаме искуство и знаеме како да работи. Во ситуации кога македонските политички лидери не може да се договорат, странците секогаш го олеснуваат процесот и потоа лидерите прописно лесно доаѓаат до консензус и до решение за сите проблеми.
Дополнително сум збунет од фактот што овие реакции доаѓаат по второто појавување на мис Кейти во јавност во интервју за 24 вести, во која облечена како сваќана свадба во некој од кафеаните на Карчанички пат, ни објасни дека добила свој возач, дека самата ќе ги избере просториите каде што ќе работи и некои слични, многу важни работи кои се однесуваат на незината функција. Тоа го пишува Геровски. А Драган Павловик Латас во својата редовна колумна понеделнички пишува меѓу другото и за специјалниот обвинител и самата колумна е насловена специјален. Значи колумните на Драган Павловик како и секогаш со еден збор. И во дел вели: по изборот на судиката Јанева за специјален обвинител, прв се појави соросоидот, професорот Гордан Калајџиев, да не веруваш колку е навлечен на власти пари. Тоа е бомба. Калајџиев во ТВ интервју тврди дека Заев му ветил место јавен обвинител на него, иако е тоа место е предмет на договарање со ВМРО ДПМН и дипломатите. Заев ладно му го ветил на Калајџиев, пошто тука не можам да прочитам малце вулгарно, бидејќи нели Заев е човек од збор. Калајџиев му верувал, според негово лично кажување купил паро дела да го личи на новата функција и водил разговори со дури 70 луѓе за да избере заменици или поможници меѓу нив. Блам. Согласно командната функција на соросоидите врз СДСМ, Калајџиев во тоа интервју тврди дека Заев морал да му го каже списокот на предлози за специјален обвинител пред да оди на договарање и во списокот ја немало судиката Јанева која е избрана. Со други зборови, Заев се дозволил нешто да направи сам без соросоидите. Тоа го пишува Драган Павловик Латас во колумната специјален. И тука некаде ќе го завршиме делот за специјалната обвинителка, за реакциите околу неа. Јас верувам дека во јавноста тие реакции ќе продолжат. Специјалната обвинителка сега треба да почне со работа, треба да ги процесуира првите предмети, тоа ќе биде од големо интересирање за јавноста, но и пред тоа сите незини чекори, јас верувам дека ќе се следат будно и за тоа ќе имаме доста реакции кои ќе ги гледаме меѓу другото и во Трета порта. Сега продолжуваме со дел од другите теми. Одиме првим со аферата Маѓар Телеком, со митото кое е земено при купувањето на македонскиот Телеком и со сведокот Слободан Богоевски. Сега пишува Утренски вестник. Еден интересен детаљ, дека случајот во Македонија сега го води истиот судија, истиот обвинител, се извинувам, кој го водел и претходниот случај во кој Богоевски бил обвинет за друго кривично дело. Насловот се чека расплет за Маѓар Телеком. Според непотврдени сознанија, скандалот со Маѓар Телеком му е додаден на јавен обвинител кој пред 2 години во рамки на акцијата наречена Агент поведе кривична постапка против екс-разузнавачот Слободан Богоевски и уште неколку други лица, меѓу кои двајца скопски адвокати. Овој случај финишираше со правосилна судска пресуда, но она што е битно за предметот викан Агент е тоа што во него се јавува гркот Димитрис Кондоминас, кој е клучна фигура и во скандалот Маѓар Телеком во врска со давање мито на високи државни функционери. Тоа го пишува Утренски. А дел од медиумите пишуваат и за можно формирање на нова албанска партија, но и за се погласните шпекулации дека во таа партија ќе влезат високи функционери од владеачката ДУИ. Во еден од текстовите на Дојче Веле се вели дека Унитети ќе ги стави на испит интегративците на Ахмети. Се раздвижува македонската плуралистичка сцена. Унитети, единство е името на новата партија за чија регистрација интензивно се собираат потписи на теренот, а незини иницијатори се лица од Демократската унија за интеграција. Главен носител на партијата во формирањето е Екзимо Стрени, шеф на главниот штаб на ОНА во 2001 година и поранешен генерален секретар на ДУИ, а актуелниот пратеник на ДУИ и член на партиското генерално собрание Зулфија Дили.
тие и неколку нивни истомисленици се иницијално јадро кое привлекува се поголем број приврзаници кон платформата на новиот партиски субјект. Тоа го пишува Дојче Веле за новиот субјект унитети или единство. А во јавноста излезе ставот на премиерот Груевски за гласањето за диаспората. Имено премиерот Груевски за оние кои не слушнале понуди решение според кое гласачите од диаспората ќе избираат 20 пратеници во Македонското собрание. За тоа имаше жестоки реакции во јавноста, опозицијската СДСМ веднаш го одби тој предлог, а сега има информации и дека суди од Уставниот суд се изјаснуваат против гласање на диаспората, значи против целото гласање. Тоа се судиите Наумовски и Габер. Во дел од нивното образложение се вели: ставот е дека гласачите на Република Македонија на привремена работа или престој во странство се ставаат во привилегирана положба во однос на гласачите кои имаат постојано право на живење во државата. Ова се однесува и на активното и на пасивното избирачко тело, односно правото да се избира и правото да се биде избран. Така, несразмерно различен број на гласови е потребен за избор на еден пратеник од 6 изборни единици на територија на Република Македонија во однос на еден пратеник од 3 изборни единици основани надвор од нејзината територија. Следствено се врши дискриминација на државјаните на Република Македонија во нивното право за политичко учество, односно за остварување на власта преку демократски избрани представници, согласно членот 2, став 2 од Уставот. Тоа е ставот на уставните судии Наумовски и Габер. Продолжуваме со еден немил настан која потресе Македонија, а тоа е едно убиство кое се случи во Свети Николе, каде полицаец на службена должност застрела граѓанин. Имено информациите околу тој настан се спротивставени, контрадикторни. Според официјалните информации од обвинителството се вели дека полицаецот делувал во самоодбрана, а сведоци на настанот тврдат дека немало напад врз полицаецот и дека тој без потреба пукал во граѓанинот. Ние ќе оставиме надлежните органи да утврдат што е вистината, а во дел од реакциите сега се зборува и за оние информации, оние толкувања на самиот настан, но и на сите оние последици кои произлегуваат од него, а тоа е и дека постојат и право на протести после ваков настан и прашање дали се потребни протести и дали тие представуваат притисок врз надлежните. На Фейсбук пишува Емилијан Илјовски: на сите кои го бранат последниот платен убиец во Македонија со посочување дека таквата работа во Соединетите Американски држави одела по кратка постапка, би подвлекол дека минатата и оваа година во САД имаше толку многу протести против прекомерната и непотребна употреба на сила од страна на полицијата, особено кога се работи за малценски и ранливи групи, така да вакви небулози воопшто не држат вода. Што туку повеќе, да се случише вакво нешто во Соединетите Американски држави, досега ќе имаше обемни демонстрации со озбилни последици. Сепак, без разлика дали човекот бил пијан или не, и дали правел проблем или не, тој е убиен. И тоа човек кој не ги знае или не ги применува правилата на службата, сеедно. Тоа сигурно нема да се случи во САД, токму поради граѓанската активност, а и ноторниот факт дека во Соединетите Американски држави не се запослуваат полицајци со курсеви и со препорака од Општинскиот комитет, наместо со препорака од психијатар и поминати соодветни тестови на агресивност. Тоа го пишува Емилијан Илјовски. Продолжуваме со друга тема, а тоа е она поврзана со затворите, имено дел од граѓанските организации, но дел и од меѓународните релевантни организации, веќе подолго време предупредуваат дека состојбите во македонските затвори е катастрофално лоша. Затворениците во сите поголеми затвори живеат во неподносливи услови, тие се сместени повеќе десетици затвореници во една соба и тие услови се лоши и хигиенски, и санитарно, и од секаков друг поглед.
Мери Николова е една од граѓанските активисти која најавува протести за таа состојба, за состојбата во која живеат затворениците, но таа бара и амнестија за сите затвореници линеарно во Македонија, токму поради тие услови, но и таа, како што вели, поради целите околности во кои тие затвореници во последните години се осудени во Македонија. Мери Николова своите активности најмногу ги објаснува на својата Facebook страница. Еве сега повторно е тоа така. Таа сега има една фотографија ставена и вели: поради овие мали ангели бараме амнестија на сите осуденици, 40% од изречената казна. Многу медиуми проширија лажна вест дека сме барале амнестија само за 145 осуденика, што е катастрофална медиумска измама. Никому не верувајте, се што не е јасно, обратете ми се мене. И тука најавува понатамошни протести. Тоа е Мери Николова, а владата на Република Македонија најави кандидатура номинување на Срѓан Керим за председател на Генералното собрание на Обединетите нации. Овој факт е интересен за јавноста затоа што Срѓан Керим е една личност која има една контроверзна нишка во јавноста, а тоа е онаа афера со пренесувањето на пари во шише од страна на возачот на Срѓан Керим, афера која беше откриена од унгарската царинска служба, но во Македонија која остана нерасчистена и никогаш немаше епилог за тоа дали е точно, дали е или не од страна на надлежните органи. Се разбира дека Керим ги негира тие обвинувања, а сега Ѓорѓе Мисајловски, поранешен дипломат, пишува за номинувањето на Керим за генерален председател на Обединетите нации. Насловот е Бан Ки Керим. Владата на Република Македонија долго време беше во дилема дали да го номинира професор од МПМ и се одлучи. Не сакаше да го чека последниот рок, а и нема многу време. Се одлучи во време на најниско можно ниво на меѓународниот рейтинг на Република Македонија. Во време кога меѓународните медијатори прават патерналистички напори политичката ситуација во Македонија да се нормализира. Во време кога ни е наметнат специјален јавен обвинител да ги истражува дејанијата наведени од во извештајот на експертот Прибе. Во време кога владата треба да се сконцентрира на реализација на договорот од Пржино, во време на создавање на клима за организирање на нормални избори, во време на бегање на странскиот капитал, во време на масовно напуштање на младите мозоци, ние ќе се сконцентрираме на неправедната борба за место на генерален секретар на Обединетите нации. Се со цел да се докажеме дека сме држава во нокдаун, но на нозе и дека станавме пред судија да изброи до 10. Со кандидатурата владата има намера медиумски да ги засени сите непријатни работи со кои ќе се судри во наредните месеци. Изведувач на работите, номиниран професор Срđan Керим има такви искуства. Тоа го пишува Ѓорѓи Мисајловски, Бан Ки Керим. А има и реакции за исклучување на еден синдикат од Сојузот на синдикатите на Македонија, и тоа е синдикатот за образование. Еве една од реакциите. Живко Митревски се дрзна да го исклучи синдикатот за образование на ССМ. Живко Митревски изврши уште еден удар врз Сојузот на синдикатите на Македонија и општо врз синдикалното движење со цел да ја спречи секоја критика на сопственото делување како председател на ССМ. Живко Митревски издействува одлука на Советот на ССМ за исклучување на мултиетничкиот синдикат на образование од Сојузот на синдикатите на Македонија. Тој отиде уште понатаму, без да ја достави одлуката за исклучување до МЕСО, наложи иселување на МЕСО од ССМ во рок од 3 дена. При тоа, не почитувајќи го правото на приговор, што секој синдикален член на ССМ го има согласно статусот на ССМ. Тоа е тоа соопштение повод исклучувањето на мултиетничкиот синдикат од Сојузот на синдикати.
А има реакција во јавноста на уште една одлука на градот Скопје поврзана со централното градско подрачје, а овој пат градот сака да гради улица покрај кејот на Вардар, значи таа улица ќе почне некаде од хотелот Holiday Inn па се до владата на Република Македонија и треба да поминува точно покрај реката. Се уште не е јасно како ќе се реши проблемот кај камениот мост, плоштадот, но ќе се види и првин да ја видиме веста. Еве една од објавите за градењето на улица. Скопје одлучи, кеот на Вардар ќе стане улица. На кеот 13 ноември ќе се гради пристапна улица со режим на сообраќај. Одлука ја изгласаа советниците на град Скопје. Улицата ќе биде наменета за потребе на новите градби на плоштадот Македонија, но и за тие околу плоштадот. Договорот за изградба на улицата од градот Скопје го потпиша со компанијата Develop Group. И за ова на својот Facebook профил реагира режисерката Ана Глигорова, која вели дека е жално ова што се случува на граѓаните на Скопје и дека е крајно време граѓаните да реагираат за комплетно, како што вели, да не го изгубат својот град. Незиниот став е следниот. Има ли некој нормален да ги спречи во лудост? Колку луѓе ќе носат на совест кога ќе влегуваат во пеколот, а Бога ми ние, ако не ги сопреме? Продолжуваме со една општа колумна на Коста Стоименовски, објавена на порталот Plus Info, која се однесува генерално на состојбите во Македонија. Стоименовски вели: со парите на народот правете она што им треба на граѓаните, а не стопидарии. Хорор во болниците, хорор во студентските домови, хорор со сметот, хорор во затворите, кратери на патишта, поплави поради неичистени речни текови и канали, безмилосна сеча на шумите и девастација на зелените површини во урбаните средини. Многу населени места имаат сериозни проблеми околу снабдувањето со вода и слични животно важни потреби, а власта парите на сиромашните граѓани расипнички ги троши за разни стопидарии, споменици, галии, шмизли, плажи кои никој не ги користи, жални врби, стиропор фасади, музеи, можни скапи, украсни, непотребни мостови, триумфални порти, фонтани, палми, панорамски тркала, луксузни и екстремно скапи административни згради и така натаму. Тоа е Коста Стоимановски во својата редовна колумна, пак Илија Димовски од ВМРО ДПМН пишува дека Македонија цело време е во проблем поради блокадата на Грција, значи повторно се пишува за една од тие познати работи и за влезот во Европската Унија. Димовски вели: нашиот рекорд ќе се учи како парадокс. Постои парадокс кој нас ни е смешен, но во исто време и горчлив и солен, кој говори дека Република Македонија најмногу препорачувана држава за членство во Европската Унија. Ние имаме добиене најмногу препораки за спремност, деценија ќе се стори како сме препорачана држава, но и деценија ќе се стори како таквата препорака не е прифатена од страна на Советот на Унијата. Овој рекорд на препораки еден ден по 50 години ќе се изучува како парадокс, но тоа нема ништо да им промени на денешните генерации македонци кои се чувствуваат како граѓани од вторет во идеалот наречен Европа. Значи, Димовски дел од проблемите со кои се соочува Република Македонија го бара по тоа во блокадата на европскиот пат на Македонија. И емисијата ќе завршиме со една колумна која привлече доста внимание во јавноста, тоа е колумна на Наташа Петрова, објавена на порталот Ливада МК, а насловот е: внимание, може да ја вознемири македонската, читај патриотска публика. Тука Петрова вели дека често кога ги критикува актуелните работи, ја обвинуваат дека ја продава државата, па таа вели: каква држава бре јас продавам? Дали сте свесни дека ова не е држава? 8 во светот по индекс на мизерија. Сирија ни бега само 5 места од 200 држави, а во Сирија има војна. Плукам и ќе плукам. По народот, не по власта.
Заспани, слепи, несложни, незаинтересирани за својот живот, неписмени, без емпатија, божем христијани, а не почитуваат живи суштества. Повеќе се ирџи отколку некој на нешто да подучат, а и нема кого да подучат, оти сите се знаат најдобро. Освестете се, прости сме, неписмени сме, сиромашни. Дајте да се признаеме и да продолжиме понатаму. Незрели сме како нација, исто како поединци. Дајте да се признаеме дека нашите проблеми, нашата мизерија се наш производ. Народот ја прави државата, народот ја бира власта. Личноста созрава со прифаќање на сопствената вина, така созрава и една нација. Да се разбудиме, да се научиме да слушаме со здрав разум, со логика. Не сме сунгери само да примаме, имаме мозоци. Значи, тоа е таа колумна. Под наслов "Внимание, може да ја вознемири македонската, читај патриотска публика". И со оваа колумна ја завршуваме оваа трета порта, ова издание. Емисијата гледајте ја секоја среда во 19 часот и 15 минути. Ние и оваа недела ќе работиме и на едно место ќе ви ги презентираме сите случувања од светот на интернетот. Не го заборавајте и мотото на трета порта, дека не ви кажуваме како да размислувате, туку ви ја прикажуваме големата слика. До тогаш останете и со програмата на 24 вести.